Етничката структура на источниот регион по 20 години останува непроменета, а заедничко е што сите се во минус. Исклучок се Албанците, чиј број во овие 20 години се зголемил, велат податоците од последниот попис. Поразителниот податок е дека Истокот загубил град со големина на Кочани и нешто повеќе, но структурата е иста и низ бројки таа изгледа вака. Во регионот има 126.534 Македонци, 6118 Роми, 2528 Турци, 1846 Власи, 309 Срби, 101 Албанец и 1246 лица од други националности. Во проценти состојбата е следна: 84,4% се Македонци, 4,1 Роми, 1,6 Турци, 1,2 Власи и 0,8 други националности. Во периодот од 20 години загубата кај сите националности е очигледна, но најголем пораз имаат претрпено Македонците. Нив ги има за 38.589 помалку, што е речиси аналогно и на нивниот вкупен број. Останатите се со следниве загуби: Роми 811, Власи 689, Турци 635 и Срби помалку за 285. Единствени во позитива се Албанците, чиј број од 33 пред 20 години сега во регионот пораснал на 101. Оваа статистика, пресликана на државно ниво, веќе не им се допадна на некои, а први реагираа од ромската заедница. Секогаш се случува манипулација со бројката на ромската заедница, а меѓутоа не очекувавме дека ќе бидеме пак во минус, затоа што испадна дека ние практично 20 години сме немале наталитет. Претходно бевме околу 53.000 официјално, 2,66%, сега сме околу 46, 47, што е намалување, сега сме 2,33, ако не се лажам. Од друга страна, оваа реакција на Ромите за некогашниот директор на Заводот за статистика Дончо Герасимов е неаргументирана. Грешки не би требало да постојат. Воглавном, посетата на терен е задолжителна за секој учесник во пописот, согласно определена територија на еден пописен круг, друг и така натаму, каде што треба да се попиши вкупното население.